Граѓаните да бидат спокојни, цената на струјата нема да се зголеми и во исто време имаме најевтина струја во регионот и Европа, порача денеска премиерот Христијан Мицкоски. До сега, откако е оваа влада, нема зголемување на цената и нема таква опасност. Граѓаните да бидат спокојни, имаат една од најевтините, а можеби најевтина цена на електричната енергија во регионот и во Европа. Оваа влада ги штити граѓаните од енергетската криза, констатира Мицкоски и аргументира. Има навремено испорачување на енергенси и има не само за навремено испорачување на енергенси за граѓаните во Македонија, туку како што можете да следите во изминатиот период, тоа се случува и во соседството. Така што владата е таа која што води сметка за стратегијата и политиката за да не дојде до недостаток на енергенси. А оваа платформа, ќе повторам, ќе ја зголеми транспарентноста, сигурноста и доверливоста на системот. Кои чекори ги превзема владата за стабилност на енергетскиот систем во Македонија? Се рестартираше повторно изградбата на интерконекторот со Албанија. Продолжуваат и внатрешните рингови да се реновираат, реконструираат и да се зголемува капацитетот. Истовремено во енергетиката продолжуваме со инвестиција во гасните интерконектори со Грција и очекувам веќе следната недела, откако се прибавени сите мислења, да отпочне изградбата и со северниот интерконектор. Го пуштивме нафтоводот со соседна Грција, со што практично рафинеријата Охта директно е поврзана со Солунското пристаниште и уште многу, многу други проекти кои што значат подоверлив систем, еден од тие и овој денеска, што претставува историски исчекор напред.